почитуван претседателе, почитувани претставници на владата, почитувани колеги пратеници. Денес на дневен ред пред нас е Предлог законот за ратификација на договорот меѓу Република Италија и Република Македонија за социјална сигурност. Со овој договор за социјална сигурност меѓу двете држави, нашите иселеници во Република Италија ќе добијат една правна рамка и сигурност и ќе стекнат право на пензија. Најголем дел од иселениците, конкретно од регионот од кој што доаѓам, од Маврово, Ростуше и Дебар, во Република Италија се иселува во периодот од 2001 до 2005 година. Во овој период, речиси целиот регион е иселен во Република Италија. Сакам да истакнам дека од овој крај, по затворањето на голем број на фабрики во овој регион, населението беше принудено да бара егзистенција надвор од границите на Република Македонија, односно најголем број од иселениците се иселија во Република Италија. Едно од барањата и потребите кои што ги има овие луѓе беше токму овој договор за социјална сигурност меѓу двете држави. Доколку ние денес го изгласаме овој договор, нашите иселеници ќе ги добијат правата на старосна, семејна и инвалидска пензија, како и паричен надомест за време на невработеност и право на детски додаток. Во разговор со дел од овие луѓе ми укажа колку од голема важност се одредбите од овој закон, односно од овој договор, со кој што ги остваруваат повеќе права. Ова е од голема важност за нашите иселеници. Со ова, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата покажува дека има слух за барањата на нашите сограѓани кои што живеат во Република Италија. Поради позитивните страни кои ги содржи овој договор, токму за нашите иселеници кои што се во голем број во Република Италија, јас ќе дадам поддршка и ќе гласам за овој договор. Ви благодарам.